Овозможено од Оилтек, лиценцирана компанија за рециклирање на отпадно моторно масло. Како е во Австралија кога се настапува пред македонци? Какво искуство е тоа? Брат, дали е различно од овде? На крај на свет си, пееш пред наши луѓе и ги пееш песните кои си на крај на свет. Многу е пријатно дека луѓето тамо се желни, знаеш, мислам, види, ние сме, имаме не знам колку илјадници километри дистанца, али пак сме исти народ, пак се држиме, пак се чуваме, пак се сакаме, така да нашите у Австралија се прекрасни, прекрасни. И се желни за модерна и добра музика. Значи, посебен кеф ти е, онака, посебен кеф имам. Така? Посебен кеф ми е кога ќе идам у Австралија. Колку пати си настапувал таму? Два пати сум бил на турнеја, 2015-та и 14-та и сега 2024-та, еднаш на 10 години. Нешто е сменето во тие 10 години? Си увидел разлики? Па е сменето, сега пројдов многу боле, знаеш. Мислам, а шо викаат нашинците таму? Се зголемува бројот на македонци, пример, 2014-та и 2024-та? Па паѓа. Мене ќе ме Паѓа, викаш? Паѓа, паѓа, паѓа. Ќе ме викнат ли мене? Паѓа, има многу, многу тамо проблем имаат и посебно со оние наши нешто се од Егејска, дека им се пишуваат Грци тамо. Знаеш, и сега он бил, пример, до вчера се пишел Македонец, од утре се вика, јас сум Грк, знаеш, пошто можеби и се мешани, не знам. Ама баш се жалеа, вика, има, вика, многу што се пишат Грци. И на хартија бројкава паднала. Да, и бројката паѓа. Али главно тие што се, мислам, тие што се наши, наши, се многу, мислам, си се држат, си се чуваат, си се, мислам, многу пријатни луѓе. А и мене ми е пријатно дека сум на крај на свет. Знаеш, никад не сум замишљал дека ја ќе можам да излезам надвор од Скопје, а не да отидам до крај на свет. Фасцинантно. Не знам како да ти кажам, мислам, вака, пеам на бина и не ми се верува, не знам како да ти кажам. И ми е многу добро, мислам, тежок е патот, тешка е самата турнеја, идеш и си две-три недели тамо, само маваш бам, бам, пат, бам, бам, пат. Ама на крај, кога ќе дојдеш, кога ќе се одспиеш едно два-три дена и осекаш многу, многу фино, се осекаш и многу корисно. А и знаеш дека си створен за, мислам, светот е многу голем. Не е само ова овде.